Од напојувањето на нашите возила до генерирање електрична енергија за нашите домови и деловни објекти. Зелениот водород е чисто гориво кое сѐ повеќе се користи како алтернативен извор на енергија во различни индустрии. Поголемиот дел од водородот доаѓа од хемиски процес со користење на природен гас кој генерира јаглеродиоксид. Зелениот водород може да се произведува од обновливи енергии како што се ветерот или сончевата енергија. Може да се оддели и од слатка и од морска вода. Истражувачите од Државниот универзитет во Орегон развија систем за производство на водород од вода загадена со хербициди, која вообичаено ја има на фармите. Во исто време ја прочистуваат водата. Water is essential for life. Водата е неопходна за животот, но конзумирањето загадена вода може да има сериозни последици врз нашето здравје. За земјоделците со оваа технологија може да ја прочистат водата додека во исто време користат водород за напојување во нивните фарми. Како што е земјоделската опрема. САД преземаат поенергични чекори за да го трансформираат енергетскиот сектор кон нула емисии на гасови најдоцна до 2050 година. Чистиот водород е клучен во напорите на администрацијата на Бајден кон почиста енергетска иднина, бидејќи сѐ повеќе земји го истражуваат водородот како алтернативен извор на гориво. One of the main reasons is Една од главните причини е што земјите осознаваат дека за да ги исполнат климатските цели, ќе им треба молекул без јаглерод, како што е водородот. Тоа ги поттикнува иновативните иницијативи за водородот во јавниот и приватниот сектор како алтернативен извор на гориво за иднината.